Приведен Кочанчанец фатен без возачка дозвола, а во возилото пронајдени 1848 парчиња брендирана роба. Вчера, околу 18 часот во Кочани, полициски службеници од мобилниот тим при мобилната единица за компензаторни мерки при Одделот за гранични работи и миграции сопреле патничко моторно возило Опел со кочански регистарски ознаки, управувано од Р.А., 37 годишен од Кочани. При извршената контрола било констатирано дека лицето не поседува возачка дозвола, а при преглед во возилото биле пронајдени 1848 парчиња брендирана роба, како маици, тренерки, шорцеви и дуксери. Лицето било лишено од слобода поради постоење основи на сомнение за сторени кривични дела по член 297А и член 285 од Кривичниот законик и било предадено во полициската станица од општа надлежност Кочани за понатамошна постапка.